А за ручек ќе спремаме храна по ветски рецепт. Тоа ќе го видите на дело како оди. Фактички тоа е спремање на храна со благослов. Значи, кога се спрема храна е многу важно како се однесуваме кон храната. Не е толку важно какви состојки ставаме, туку како се однесуваме кон храната. Ако додека припремаме се однесуваме убаво кон храната и кажуваме убави зборови, самата храна ќе биде повкусна. И токму тоа сега ќе го пробаме. Ќе спремаме храна со убави зборови или на стар ветски начин. Напорна работа, правиме пауза за ручек. Традиционално готвиме на бакорно котле, каленисано. И ќе готвиме манастирска манджа, составена од варен компир, морков, кромит, орис и малку леќе. А на ова мобил стов или мобилна шпора ќе готвиме модар патиџан со лук и пипер, како додатно нешто. А како за десерт, бебе тиква ќе биде сецкана, исто испечена. И после ќе ставиме мармалад, домашен мармалад од сливи. И тоа ќе биде, мислам, предоволно и превкусно за во природа. Тоа е генерално што ќе готвиме за сега. А отворени сме за идеи понатаму успа. Ова ќе затвориме да се динста. Вака. Да го засилим огинот. И тоа е тоа. За сега толку ќе се јавиме покасно, веќе кога ќе заврие водата, кога ќе зоври, кога ќе почнеме да ги ставиме, за чини. Водата е од река Бабуна. Директно чекаме да заврие. Зоври и да ги стуриме морковите и компирот. Прво тие ќе се вадаме, после ставаме орис, на крајот тука ќе зоврие водата, ќе ставиме морковот и компириве, да се сварат, потоа ставиме орис и на крајот леќе. На крајот запрашка имаме манджа во природа за екипа од 20 луѓе, генерално. Со десерто што преска го спомнав, тиква со мармалатот сливи.